Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме пудинг од круши и ѓумбир со прелив од тесто. Најпрво, да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме делимано правоаголна тава и длабока тава со рачки. Излупете го и сечкајте го ѓумбирот на мали парчиња и потоа ставете го во тава заедно со шеќерот. Пржете додека шеќерот не се карамелизира и додека ѓумбирот не ги ослободи своите вкусови. Излупете ги крушите и сечкајте ги на коцки. За овој рецепт ви се потребни 3 поголеми круши. Ставете ги во карамелизираниот ѓумбир и додадете половина чаша вода. Варете 5 минути колку да омекнат крушите. За посилен вкус ставете и малку ѓумбир во прав. Во меѓувреме направете акората со тоа што ќе ги измешате убаво брашното и путерот со рацете додека да почнат да се ронат. Потоа додадете го кафеавиот шеќер. Подготовката на оваа кора е поуспешна доколку путерот е ладен. Прекрите рамномерно мешавината од круши со тестото и печете во загреана рерна 35 минути на 160 степени додека да се испече кората и да добие златна боја. Послужете го топол и додадете сладолед по желба. Ние карамелизиравме и ѓумбир како дополнителна декорација. Традиционално овој рецепт се подготвува со јаболка, но слободно комбинирајте јаболка со боровинки, праски, цреши, зависно од сезоната. Во секој случај, најдобро е да го послужите топол со крем во текот на зимата. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.